Добро вечер. Започнува фолк ексклузив. Погледнете што ви подготвивме за оваа вечер. Беа доста тешки и за мене лично, и за мојата кариера, и за целото моје. Погледнете кои се наоѓа од петото до второто место на единствената топлиста посветена на македонската фолк музика. Место број 5. Адриана Ацевска, Заљубена. Анета Арсовска. Бомба. Ногу раскираш.
Татијана Стефановска. Какво срце имаш ти? Група Оскар, Аман Муримара. Митав слободното време го поминува на мирни места. Во Скопје тој мирот го наоѓа на матка. Овој пат не зема и нас и на прошата. Таму ние се поминавме приубо по погледната што се разговаравме на таа прошатка.
На само 17 километри од Скопје се наоѓа Матка. Место каде може секој да побегне од градскиот метеж и да одмора во преубавата природа. Како и многу други, така и Јордан Митев мирот го наоѓа токму на ова место. Јордан Митев, зошто баш Матка го одбирате местото за релаксација и за деновите кои што ви се слободни да ги поминате тука? Па генерално јас ги сакам помирните места за релаксација и за опуштање. Таков сум по природа. Може би самото моје потекло така на некој начин ме така е скроен мојот психолошки овој живот и едноставно знаете дека моите настапи се доста енергични, таков сум по природа и после целата таа гужва, целата таа ука-бука што велат народот, кога сакам да се одморам на вистина, уживам да дојдам на некое мирно место, конкретно еве овде во Скопје, Матка, или некое друго место во Македонија. Едноставно ме опушта, некако ми се одмара душата и тие се местата кои што навистина јас обожавам да моето слободно време да го поминам на таков тип места. Иако во последниве неколку години тоа се случува доста ретко, меѓутоа кога веќе морам да и сакам да бирам овај помеѓу нешто кое што е така помодерно, полуксузно, некој кафиџ во центарот на градот или не знам каде, и вакво место, тогаш би го одбрал токму некоја ваква локација, бидејќи едноставно тоа е местото кое што на мене ми ги полни батериите и ми го регенерира целиот мој систем. Колку Јордан Митев го сака ова место, покажи во спот за песната Ајде сонце зајде. Да, 2009 година јас го издадов моето прво DVD издание. Тогаш го насловив Убавините на Македонија, македонскиот фолклор заедно со Јордан Митев, и во тие убавини, во тој проект навистина ги собрав најпрепознатливите и најубавите места во Македонија. Така да, таа песна која што се најде на тоа DVD, Ајде сонце зајде, една стара изворна песна која што јас ја обработив во еден помодерен аранжман, и сакав да ја склопам во една ваква слика која што е една уникатна божја природна убавина, и некако целиот тој амбиент и самата песна, бидејќи гласи Ајде сонце зајде меѓу две планини, овде имаме токму две планини, и едноставно совршено се вклопи еден така повпечатливите спотови во мојата кариера, спотови кои што се ориентирани према традицијата и према Македонија, која што јас искрено многу ја сакам и се трудам тоа да го докажувам преку мојата работа. Кога последен пат бевте на Матка? Па секогаш кога имам гости, поготово дојдени надвор од Македонија, и кога ја сакам да им покажам, да ја покажам убавата страна на нашата држава, значи се трудам да ги донесам токму на ова место и да испиеме по едно кафе или да направиме да ручек заеднички. Да бидам искрен, не можам да се сетам кога точно, меѓутоа не беше многу одамна. Меѓутоа колку и да не беше одамна, сигурно има една година каде бев овде последен пат. Некако премногу работа, премногу ангажмани и моето време многу брзо минува, поготово последниве 5 години од кога веќе успеав да стигнам до едно така солидно ниво во македонската естрада. Пренатрупана агенда и многу ретко имам слободно време, меѓутоа секогаш кога имам добри пријатели и кога имам слободно време, да се трудам да ја посетам Матка, а и останатите места кои што се слични на овај амбиент во Македонија, како што кажав, таквите места ме опуштаат и ми едноставно ме чувствувам некој мир во душата, и таквите места и представуваат за мене нешто кое што јас влегувам длабоко во себе, и од тоа впрочем произлегуваат и моите песни, бидејќи јас не сум само, знаете, интерпретатор на моите песни, туку сум и автор, а за да бидете автор треба често пати да влезете длабоко некаде во душата, на дното, и ќе извадите нешто кое што ќе значи една емоција, и која таа емоција ќе допри покасно до публиката. Како и многумина од нас, и тој често сам седи во природа и размислува за својот живот. Па тоа, да, се случува, доста ретко, меѓутоа кога се случува така сам да бидам некаде во природа, тоа најчесто го правам во моето родно место, село Подареш, Радовишко, од каде што потекнува и по мајка и по татко, значи кога ќе се појави така некој пословоден период и кога сакам да бидам сам и да размислам за тоа што
до каде сум или за нешто поврзано со мене и со мојот живот и со мојата кариера. Тоа што се случува во моето родно село Подареш, кое што исто така е под падините на една прекрасна планина, планината Готен. Имаме така една добра патека за пешачење и го користам тоа место кое што сепак дома си е дома, јас тоа го имам кажано во песната Каменот си тежи на местото. И знаете како, кога ќе останете сам, тогаш едноставно сите касети ги враќате назад и ви се едноставно имате простор да размислите за се што сте направиле, за сите чекори, за сите ваши прашања и одговори и за сите следни борби кои што престојат во животот. Кога последен пат имавте време да отидете негде сами и да размислувате за својот живот и што всушност вие размисливте и до каде сте, Јордан Митев? Во животот има секогаш завршува нешто, со завршувањето почнува нешто ново. И тоа е добро се додека е така, бидејќи тоа значи дека живеете, дека функционирате, а во животот знаете има и добри и лоши моменти. Меѓутоа, генерално јас сум задоволен од мојата животна книга досега, бидејќи навистина имаше многу бурни времиња. Времиња кои што навистина беа доста тешки и за мене лично и за мојата кариера и за целото моје семејство, меѓутоа среќен сум што еве со Божја помош, со помош на сите луѓе кои што веруваа во мене и кога беше мојот почеток и сега, значи што успеав да дојдам до одредено ниво каде што малку ќе ги уживам благодетите на животот и тоа впрочем и ми се случува во моментот во мојот живот, значи јас сум буквално исполнет од секоја можна страна во животот, како професионално така и приватно. Фамилијата жива здрава, мојот приватен живот среден, сега за сега. Дали нешто ќе следува посериозно, тоа ќе видиме. Знам дека често кога разговараме те интересира токму тој одговор. Меѓутоа јас сакам да го добијам, меѓутоа кога ќе дојде вистинското време, тоа ќе го знаете и немам потреба воопшто да го кријам. Генерално сум стигнат до едно многу убаво ниво кое што се надевам ќе трае подолго. Следните чекори во кариерата на Јордан е големата турнеја која следува. Значи во Австралија ќе гостувам така повеќе да речам приватно. Иако значи освен приватното јас секогаш и професионалното го некако успеам да го спојам заедно, така да ќе се подготвуваме заедно со мојот тим за мојата следна турнеја во Австралија. Потоа следуваат три концерти во Канада. Од Канада директно значи доаѓам овде во Европа, два концерти закажани во Австрија, едниот во Линц, едниот во Виена. И последниот се чека еве да се конечно договорат одредени работи и да биде значи последниот настап од месец мај во Словенија и со тоа некако завршува пролета и почнува горе долу летото каде што цело лето ќе бидам присутен овде во Македонија. Многу приватни забави од отворен карактер, исто договорени концерти надвор од државата, значи ќе имам во текот на летниот период секој месец до септември по два концерти во Бугарија, кај што ќе бидам дел од еден голем фестивал, фестивал на пивото кој што ќе оди низ цела Бугарија, па како представник од Македонија за фолк музиката ме одбраа токму мене, што ми е голема чест. Следува еден голем настав во егејскиот дел од Македонија, поточно во Овчарани. Тоа е место кое што го викаат Мека на македонците, како што е Мека за муслиманите, така е Овчарани представува Мека за македонците во егејскиот дел на Македонија. Еден голем настан кој што ќе бидат присутни повеќе илјадници македонци од тој дел на Македонија. Така да, доста бурно лето. Јас имав желба да направам еден мој солистички концерт во амфитеатарот во Охрид, бидејќи Охрид, знаете, е едно од најатрактивните наши места во текот на летниот период. И за прв пат сакав да направам еден мој солистички концерт во амфитеатарот, меѓутоа, некако мојата агенда е пренатрупана со многу настапи и не успев да најдам соодветен датум каде што ќе одговара за да се направи еден добар концерт, така да тоа го оставив за некоја наредна прилика за наредното лето каде што еве
би дал некоја повеќе време и порано би се подготвил за таков настан. Значи, се на се, со Божја помош, се надевам дека ќе не чека еден убав период и ќе има доста работа. Ние имавме прекрасен ден на матка. На Јордан му посакуваме успешна кариера и повеќе слободно време за посета на вакви природни убавини. Да, дефинитивно тоа си го ветував многу порано. Меѓутоа, после едно 10 години, навистина, едно пребрзо темпо, од нивото каде што почнав до тоа ниво каде што стигнав, и едно пребрзо темпо, едно неуморно темпо и некако по природа на нештата, значи, дојде ред каде што навистина сакам моето слободно време да баш рационално да го искористам и вистински да го искористам, бидејќи, па, ова лето правам 30 години, би требало, ако даде Господ, да има уште доста години во иднина, така да мора да се чуваме малку и за иднината. А така е, Јордан, сега ќе ги исклучиме камерите и ќе уживаме во денов. Дали може? Може, одличен предлог. Време е да видите кој се наоѓа на првото место од топ листата и кој е предлог за оваа недела. Предлог за оваа недела. Зуица Лазова, Скопје. Сонцето пак се раѓа со музика, таму зад водно паѓа со музика. Животот овде тече од Ѓорче па до Лисиче. На празници секој со секој слави во чаршија, баклава ке се прави на Коледе. Дечиња пеат збрани, кој тоа ке го забрани. А пак Вардар уште не се умори, први зори бом со рибари. Скопје главен град на Балкану.
Место број 1. Јордан Митев. Кажи да, моја најмила. Сум епте на ногу кефлија, собравија со мене тајфа колема. Враце носам прстен бурма венчала, ке те барам да ми бидеш невеста. Кажи да, кажи да, моја најмила, биди ми за навек. Тоа беше се за вечерва. Утре гледате Фолка страда во 20 часот и 30 минути на истиот канал и ние се гледаме во четврток. До видување.